Пред посетата на еврокомесарот Јоханес Хан на Скопје во вторник, кога тој ќе разговара со лидерската четворка, главното прашање е дали ќе се случи напредок што ќе значи почетен договор за политичко решение на кризата. Во дел од јавноста се тврди дека преодна политичка влада е решението кое се надзира. Во игра за привремен премиер наводно се актуелните министри од ВМРО ДПМН Зоран Јорлевски и Никола Тодоров. Важните министерства за финанси, за правда и МВР би ги воделе кадри на опозицијата. Во СДСМ вела дека не е ниту дојдено до таков разговор и дека премиерот Никола Груевски не се произнел за каков било компромис. Политичкиот аналитичар Петар Арсовски смета дека разговорите со Хан ќе дадат резултат. Јас мислам дека времето на Хан е скапоцено и дека веќе ние одземавме премногу време на меѓународната заедница и мислам дека во вторник притисокот ќе биде многу голем да се затвори голем дел од пакетот за излезот од кризата. И политичкиот аналитичар Исмет Рамадани смета дека посетата на Хан ќе биде исчекор во ситуацијата. На оваа средба со доаѓањето на еврокомесарот Јоханес Хан дефинитивно ќе се отвори содржината на преговорите. И во таа содржина на преговорите најверојатно ќе има 2-3 опции за излез од кризата. Но дали евентуалната политичка влада би значела компромис од опозицијата која во изминативе месеци цврсто стои на ставот за оставка на Груевски и формирање на преодна по можност експертска влада? Во моментот кој ќе седнете на зелена маса за преговори, двете партии ќе мора од нешто да отстапат. Груевски ќе мора да отстапи од целосната контрола на владата, СДСМ ќе мора да отстапи од нивната целосна позиција, Груевски да си оди и веднаш да имаме нова влада. Така што мислам дека без оглед дали Груевски ќе остане премиер, нема да остане премиер и така натаму, некаква политичка влада со поделба на ресури е најверојатниот исход на тие преговори во кои двата главни опонентите ќе бидат подеднакво незадоволни. Ако е во некоја игра или како опција политичка влада со овие 4 субјекти, односно овие 4 лидери, тогаш не очекувам дека може да се стабилизира земјата, односно може да се дојде до фер и демократски избори. Дали таквото решение би значило ставање на партиските интереси во посигурна позиција, имајќи предвид дека по дефиниција, евентуалната експертска влада има и поголема сила да ги истурка значајните реформи во државниот систем? Капацитетот на таа влада повеќе зависи од политичката волја на партиите кои ќе ја поддржат. Бидејќи таа влада носи закони кои ги гласаат политички представници во собранието. И во таа смисла во Македонија де факто не постои експертска влада, туку постои политичка влада во која се номинирани експерти. Најдобро, мислам дека тука треба да се оди со експертска влада, затоа што во таа експертска влада секој индивидуа си има свој авторитет и интегритет. Според аналитичарите, по политичкиот договор, привремениот состав на владата би имал многу системска работа и дека до нови избори тешко би се дошло годинава.